Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Бог на надежта ме исполнува со секаква радост и мир во верата, та преку силата на Светиот Дух мојата надеж се преумножува. Бог ми дава мудрост и разум и радост, бидејќи Тој дава на човек кој е добар пред лицето Негово. Јас го јадам радосно лебот свој и го пијам напитокот свој, што Бог има наклоност кон моите дела. Очекувањето мое е радост, животот мој е во милоста Негова и Тој ми дава наизутрина голема радост. Се утешувам со Господа и Тој ми го дава она што срцето мое ќе го посака. Блажен е оној кој го има тоа, блажен е оној на кого Господ му е Бог. Секогаш го гледам пред себе Господа, зашто Тој е од мојата десна страна, за да не се поколебам. Заради тоа се возрадува срцето мое и воскликна јазикот мој, па дури и телото мое почива во надеж. Оти Ти, Господи, нема да ја оставиш душата моја во пеколот, ниту пак светецот Твој ќе види распаѓање. Мене, Ти си ми го исполнил срцето со радост поголема отколку кога ќе се роди во изобилие пченица и вино. Затоа мирно легнувам и спијам. Оти Ти, Господи, си ми влеал надеж да живеам без опасност. Се радувам и се веселам во Тебе, му пеам на името Твое, Севишни. Ти ми ги покажа патиштата на животот. Со радост ме исполнува Твоето лице, вечно блаженство е во Твојата десница. Господовите повелби се праведни, го веселат срцето, Господовата заповед зрачи светлина, ги просветлува очите. Ти ја претвори тагата моја во радост, го симна од мене товарот и ме препаша со веселба, за да те слави душата моја. Кога се намножуваат тешкотиите, и во срцето мое Твоите утехи ја развеселуваат душата моја. Твоите сведоштва ги примив како вечно наследство, зашто тие се голема радост за срцето мое. Многу се радувам во Господа, душата моја ќе се развесели во мојот Бог. Зашто Он ме облече во спасителна облека, ми облече облека на правда. Ги најдов зборовите Твои и ги проголтав. Твоето слово ми е за радост и веселба на срцето мое. Оти името Твое е призивано врз мене, Господи Боже Саваот. Макар и да не процоти дрвото, и да нема плод, и да откаже маслината, и добитокот да не остане во трлото, јас и тогаш ќе се радувам во Господа и ќе се веселам во Бога на моето спасение. Господ Бог е мојата сила. Он ќе ги направи нозете мои како на елен и ќе ме поведе по височините мои. Господ ме ослободи од мојата пресуда. Го изгони непријателот мој. Нема повеќе да видам зло. Се радувам, затоа што моето име е запишано на небесата. Барам и ќе добијам, за да биде радоста моја полна. Секогаш се радувам, постојано се молам, благодарна сум за сѐ. Оти таква е волјата Божја во Исус Христос спрема мене. Елиезер.